resolution on the opening of the monitoring was 3 years earlier. Ова е Роберт Валтер, пратеник на владеачките конзервативци во британскиот парламент до 2015 година и политичар, кој водеше неколку мисии на Советот на Европа. Името малку значи за македонската јавност, но според документите кои 360 степени ги доби според Законот за слободен пристап до информација од јавен карактер, тој е добро познат за поранешната македонска влада. Почнувајќи од октомври 2016, добивал 7000 евра месечно од државниот буџет плюс трошоци. Според договорот, основата за ангажманот е поддршка на напорите на Република Македонија во процесот на евроатлантската интеграција, унапредување на билатералните односи со западноевропските држави и промоција на политиките на владата пред високи странски носители на државни и политички функции. Поедноставено, Роберт Валтер станал консултант и лобист на техничката македонска влада предводена од Емил Димитриев, откако престанал да биде пратеник во Велика Британија и во парламентарното собрание на Советот на Европа. Овој договор е интересен бидејќи датира од период во кој што техничката влада на Димитриев склучила слични договори со лоби фирми кои што сериозно ја наметнаа дилемата дали со државни пари е платено за државен интерес или за интерес на ВМРО-ДПМН. Непомалку важно е и со каква експертиза господинот Валтер ја привлекол тогашната македонска влада. Фактите велат дека Роберт Валтер беше известувач за Македонија во парламентарното собрание на Советот на Европа. Во тој период изготвува извештај во кој констатира дека изборите во 2014-тата биле фер и слободни. Став кој не го делеше тогашната опозиција поради што не ги призна изборите и го бойкотираше парламентот. Валтер е и дел од делегацијата на парламентарното собрание на Советот на Европа која беше во мисија на утврдување на ситуацијата во Македонија во април 2015-тата, откако опозицијата почна да ги обелоденува бомбите. Во извештајот на кој е потпишан и Валтер, меѓу другото се бара опозицијата да прекине со објавување на прислушуваните разговори и да се врати во парламентот. Сумирано, тонот на извештајите за Македонија во чие пишување учествувал Валтер не оди против позициите на тогаш владеачката ВМРО-ДПМН. Откако пак завршува неговиот пратенички мандат, тој добива договор за услуги токму од владата, предводена од ВМРО-ДПМН. За да се спречи судир на интереси, во САД, например, конгресмените и сенаторите добиваат право да бидат лобисти во Конгресот, но дури после 2 години откако ќе ја напуштат функцијата. Во случајот на Роберт Валтер, нема формално правни пречки за тој да не биде ангажиран како лобист или консултант на македонската влада. Но останува силно изразена моралната дилема. Дали не станува збор за ангажман по заслуга? Ангажман по заслуга е ризик еден политичар да го злоупотреби крајот на мандатот за да стекне корист набрзо по напуштањето на позицијата. Дали ангажирањето на Роберт Валтер е таков случај или станува збор за нешто друго? И покрај обидите да стапиме во контакт преку неговата матична конзервативна партија, поранешниот британски пратеник остана недостапен. Коментар за неговиот ангажман добивме од британската амбасада во Скопје, од каде на целиот случај му даваат партиски предзнак, иако Валтер формално бил најмен од владата. Амбасадата не коментира за приватните аранжмани меѓу поранешни британски политичари и македонските политички партии. Сугерирачкиот коментар на британската амбасада дека станува збор за партиски лобист, најверојатно е втемелен на искуствата од контактите што со Валтер ги имал лично британскиот амбасадор во Македонија Чарлс Герет. Од документите што ги добивме на увид, Валтер најмалку 2 пати се сретнал со Герет во изминативе 8 месеци. За парите исплатени од буџетот на Роберт Валтер не сакаше да зборува Александар Николовски, поранешниот пратеник на ВМРО-ДПМН и шеф на македонската делегација во парламентарното собрание на Советот на Европа. Во овој момент се воздржувам од јавни настапи и изјави поради процедурата за моје назначување за амбасадор. Беше одговорот на Николовски, кој во интервју дадено пред 2 години го фали Валтер како член на групата пријатели на Македонија во Страсбур. Од документите се гледа и што сработил Роберт Валтер, откако го ангажирала македонската влада. Тој ги брифирал клучните парламентарни тела која водат британската надворешна политика за состојбата во Македонија, а во деновите пред 27 април
имал средби со 20-тина високи представници на Советот на Европа. Во извештаите за тоа што го работел, Валтер наведува и средби во САД, Германија, па дури и со францускиот државен министер за европски прашања Харлем Десир. Какви пораки пренесува на овие средби, не е познато. Но за една од активностите може да се насети во која насока влијал Роберт Валтер. Од 10 до 14 октомври 2016-та, тој престојувал во Страсбург за време на пленарната сесија на Парламентарното собрание на Советот на Европа. Таму, како што напишал во извештајот за сработеното, ја советувал нашата делегација за изборот на судија од Македонија во Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Токму на тоа заседание на Парламентарното собрание, мнозинството пратеници го поддржаа изборот на Јован Илиевски, баџанакот на Сашо Мјалков, за судија во Европскиот суд за човекови права. Информациите од Страсбург зборуваа за чудно групирање на пратениците од десницата во прилог на Илиевски, а власта во Скопје тврдеше дека нема ништо спорно. Вие тврдите и покрај тоа што Илиевски не ви доставил сертификат за познавање јазик и покрај тоа што е дилема неговиот морален интегритет и покрај тоа што доаѓа од институција која што требаше да ги истражува телефонските разговори, а не ги истражуваше дека е на место одлуката тој да биде судијата во Страсбург. Ова се ваши оценки. Јас би спомнал дека во однос на критериумите исполнување ние имаме согласност не само од националниот комитет, туку и од експертскиот панел во рамки на Советот на Европа, не само за него, туку и за останатите кандидати кои имаат поминато. Сомневањата дека станува збор за ангажман по заслуги се засилуваат со аферата на Словена кавиар дипломатија, што е обелодени Европската иницијатива за стабилност ЕСИ. Станува збор за затскриено лобирање на автократскиот режим во Азербејджан, во Советот на Европа. Организација формирана со цел да ги брани човековите права. ЕСИ алудира на купување гласови во парламентарното собрание, наспроти, очигледното кршење на фундаментите на Советот на Европа. We have to have investigation ongoing into concrete cases and I think it's good that this happens now in more and more countries including now in Macedonia if I understand correctly. And I think that's crucial actually re-establishing the credibility of the Council of Europe which has suffered very much I think for these last years and in particular also because of these corruption scandals. Now, with regard to Robert Walter, I have not followed, we have not looked at his involvement in Macedonia, and I also don't have the documents available that you have, so I cannot comment on his role in Macedonia. What I can say about Robert Walter is that he belongs to this group, has been very regularly traveling to Azerbaijan. He participated in election monitoring missions, I think, in 2003, 2005, 2010, led the election observation mission of the Parliamentary Assembly of the Council of Europe in Azerbaijan in 2015. And throughout this period, he has been quite apologetic. He has been very apologetic, more careful at the beginning, but more explicit as time was running. So in 2015, I think the words he used was free, fair and transparent elections. Лично Валтер не беше достапен за коментар, но обвинето терминските власти дека бил подплатен од азербејџанскиот председател Алиев за да состави пристрасен извештај за Нагорно Карабах, Валтер во изјава за ерменските медиуми вели. Подготвував извештаи за Македонија, Унгарија и други држави. Бев дел од наблюдувачки мисии на изборите во повеќе земји, но никогаш не сум земал пари од ниту една влада. Ве уверувам во тоа.